Ова е Бушавко. Веќе 15 години е маскота на првата детска амбасада во светот Меѓаши, која е основана на 29 април 1992 година во Скопје. Но, на незиното основање предходеше она за која посакуваме никогаш да не се случеше. И посакуваме никогаш да не се повтори. Прва дечја амбасада у свету е дошла на идеју да сада ове обесправљене, ове најмлађе, ову децу на неки начин извуче или помогне у овом ратном хаосу. Овог часа покушат ћемо да нам прва дестинација буде ваздушни мост између Сарајева и Београда, а то не значи, драги моји Скопљанци, драги моји Македонци, да и овог пута покажете оно што смо показивали увијек међу нама вјековима, да нам и ви сада пружите руку, да у ваше куће и ваша окрилја дођу наши мали босарци, без обзира на вјеру и националност. Граѓани на Македонија, вие сте на потек. Покажете ја вашата хуманост и подготвеност да им се помогне на оние на кои што им е најтешко во овие моменти, децата. Сите заинтересирани може да се јават на телефон 317 815, карактеристичен број за Скопје 091. Илјадници бегалци од виорот на војната беа прифатени. За тие што останаа во Македонија, огромен број хумани граѓани се пријавија да понудат кров над главата. Во хуманата акција се вклучија и таксистите од Плава лагуна, кои трпеливо чекаа да ги превезат бесплатно до нивните привремени живеалишта. Многумина се распрснаа на разни страни од светот, принудени да побараат нов дом. Почетоците се сеќавам 92 година кога беше војната во Југославија и кога првите бегалци од Сарајево дојдоа. И првите тие две години кога беше навистина еден кошмарен период, кога се соочувавме со неверојатни судбини, со неверојатни приказни, со ужасиите што ги носи војната, таа безсмислена војна која распорче Југославија и која зеде толку животи. В 1993 година децата од хорот Пиколо стана колективен член на детската амбасада и на најубав можен начин го збогатија нашето семејство. Се повеќе луѓе се запознаваа со нашата работа, но и се почести беа јавувањата на оние кои бараа помош и совет. Затоа, истата година го отворивме и првиот дежурен SOS телефон во Македонија. Книгата е највирниот пријател на човекот. Затоа, детската амбасада и издавачката куќа Детска радост склучија договор за печатање на книгата «Правата на детето». Секако, продолживме и со секојдневната грижа за бегалците. Нисмо гладни, нисмо жедни, имамо шта обуќи, имамо обути. Djeca su nam dobro, odnos kao Republike Makedonije, to je stvarno jedna zemlja koja je prva pružila nama put da izbjegnemo iz Bosne, da bi nas primila. Prva dječja ambasada koja je iz Sarajeva krenula je za Skoplja. Primili su nas svi. Svi smo zadovoljni.
И додека да трепнеш, Еван е на прагот на 1994 година. Во февруари, при Детската амбасада Меѓаши, официјално почна со работа Центарот за деца алергични на глутен. Над 200 деца во Македонија секојдневно се соочуваат со овој проблем. Акцијата даде резултат. Па така, од 1998 година во Македонија се произведуваат безглутенски производи. Ова е Детската улица. Првата улица во Македонија направена само за деца. Нема семафори, нервозни возачи и сирени. Има само весел джагор, смеја, цртање и песна. Ех, такви се децата. За децата, чии родители се корисници на социјална помош, Детската амбасада Меѓаши обезбеди 5500 бесплатни комплети учебници на јазиците на сите етнички заедници. Истата година, во соработка со Министерството за внатрешни работи, беа обезбедени над 200 дипломатски пасоши. Малата амбасада на децата со седиште во Скопје, овие пасоши ги додели на признаени личности од 5 континенти и на тој начин се здоби со поддржувачи во целиот свет, кои понатаму ќе ја промовираат детската благородна и хумана мисија. Кога го дадов апелот пред 15 години, се сеќавам дека тогаш мислев дека кризата ќе трае 4 до 5 месеци, ќе ги прифатиме децата бегалци, ќе им помогнеме и потоа тие ќе се вратат во нивните домови. Но војната траеше 4-5 години. Веднаш после таа војна, повторно се судривме со друга криза, започна Косовската криза, па потоа бомбардирањето на НАТО на Србија, и на крај, за жал, во 2001 повторно кризата во Република Македонија, почнавме да работиме со внатрешно раселените деца. Значи, сиве овие 15 години, се до летото 2006, значи до пред 6 месеци, ние работевме со деца погодени од војна. Тогаш кога се формиравме, не мислевме дека тоа ќе биде така болно и дека ќе трае 15 години. И 1995 година помина со несмалено темпо на активности. Многу од нив беа пропратени со песна, глума и уметност. А истата година пристигна и најголемата донација. Автобус опремен со современи технички средства и специјално адаптиран за научно-едукативни екскурзии. Подарокот од хуманите граѓани на францускиот град Воан Волан лично дојде да го предаде градоначалникот Морис Шарие. Ние не стоиме во место. Не чекаме луѓето да дојдат кај нас. Туку знаеме да седнеме во првиот автобус, автомобил, па и камион, и да отидеме секаде каде што е тоа потребно. А драги, секогаш за се си води уредна евиденција. Помошта е благородна работа. Во 1997 година ни пристигна хуманитарна помош од Италија, 9 тони училишен прибор. Истата година започна лобирање за воведување на институцијата Детски омбудсман, која во 1999 година стана реалност. Thank you.
Нема поубава гледка од оваа. Децата безгрижно уживаат во снегот, свежиот воздух и во играта. Но дали сите деца го прават тоа безгрижно, како што впрочем заслужуваат? Ова дете е ученик во петто одделение. Кога после училиште си оди дома, неговите детски очи, наместо да сјаат од радост, згаснуваат. Кога се работи за драстично кршење на правата на децата, првата детска амбасада во светот Меѓаши бескомпромисно реагира, ја алармира јавноста со поддршка на медиумите, ги повикува на одговорност институциите и лицата кои работат со деца. Помага во застапување на најдобрите интереси на децата и нуди мерки и механизми за подобрување на состојбата. Јас како дете амбасадор се залагам сите деца да бидат вклучени во образованието. Да нема насилство врз децата, да нема гладни деца. Почитувајте ги правата на децата. Едно дете повеќе во училиште, едно дете помалку на улица. Младите имаат и право и должност да бидат информирани. Ова не е концерт на голема музичка звезда. Ова е една од многуте трибини за превенција од СИДА, одржани во училиштата низ цела Македонија во организација на првата детска амбасада во светот Меѓаши. За жал, активистите на Меѓаши продолжија да се соочуваат со суровата реалност на нашето живење. Пукна косовската криза. Стенковец 1 и 2, Радуша, Бојане, секојдневна работа со децата бегалци за полесно да ги поминат траумите од војната. Првата детска амбасада во светот Меѓаши се придружи на големото семејство на глобален марш против злоупотреба на детскиот труд. Кампањата за подигање на свеста ја соочи нашата јавност со фактот дека злоупотребата на детскиот труд не постои само таму некаде, ја има и тука, околу нас. Само треба да ја видиме. Веќе истата година, Собранието на Република Македонија ја ратификуваше конвенцијата и препораката за итно елиминирање на најлошите форми на детскиот труд. Меѓаши е прва организација во Македонија која на децата им приде не од еден пионерски аспект, туку од аспект на човек и права или од аспект на права на детето. Го демистифицира нашиот однос кон децата и го сведен на еден пореален пристап. Меѓаши си има зафатено со голема и значајна работа и посакувам да овие проблеми не треба до нивната 30 годишнина, туку да ги разреши побргу, а да понатаму работи на подобрување на веќе стекнатите човекови права или стекнатите детски права. И кога мислевме дека на војните и кризите им дојде крајот. Истото се случи и тука, во Македонија. Ова е Арачинова. И тоа ќе остане наша темна дамка. Во 2001 година, Меѓаши беше единствената граѓанска организација која во своите просторији отвори прифатилиште во кое престојуваа 16 раселени лица, од кои 8 беа деца. Раселените лица дури летото 2006 година си заминаа во нови живеалишта, а во прифатилиштето се родија и три бебиња – Александар, Марија и Никола. Големи да растат!
Јас сум Билјана Јовановиќ, раселено лице од Рачиново. Ова радост ја чекавме со маш ми 8 години. Сега сме сместени тука во детска амбасада Меѓаши. Месец и повеќе, скоро два. Ни се роди ова малешко существо, кое за нас е голема радост. Куќата во Рачиново ни е разрушена цела. Но децата се само деца и заслужуваат да ги имаат сите оние убави нешта кои природно им следуваат во периодот на детството и младоста. Детската амбасада во тие години на лудило успеа 5 години поред да организира летни кампови за децата од кризните подрачја. Една од најзначајните активности на првата детска амбасада во светот Меѓаши и работата со најмладите. Во најрана возраст треба да се сее семето на љубов, толеранција и етичност. Како? Еве вака, со директна работа во детските установи. Силен придонес кон зајакнување на мултиетничкото граѓанско општество и градење меѓусебна доверба даде проектот Акција за граѓанство преку театар, во кој што учествува 60 деца. Во рамки на проектот се реализираше представата Мултикулти, која што беше изведена на 3 јазици во 14 градови. Вели дека младите не умеат и не сакаат да работат. Само дајте им го светот и четка во рака и ќе го обојат во прекрасните бои на виножитата. Децата и на овој начин ги бараат своите права. Возрастните треба да сватат дека децата се поважни од парите, власта и политиката. Зарем не е срамно и поразително на еден крај од светот да се фрла вишок на храна, а на другиот крај деца да умираат за храна? А кому му смета секој ден од животот да изгледа вака? Многу бев изненадена со позитивните ефекти што ги постигнавме во нашето училиште. Ми остави впечаток што еднаш разбрав дека учениците организирале некоја тепачка, меѓуетничка во нашето училиште, а со нашите работилници ние сме влијаеле да елиминираме таа организација. Исто така беа организирани и летни кампови. И тука исто така почна една дружење што и ден денеска постои. И многу беше важно тоа што сите го прифатија, се чувствува доста вака ангажирани и корисни за општеството, да придонесуваат во општеството. Недела на глобална акција. Секоја година во исто време во целиот свет се одвива оваа активност, чија цел е да вклучи што поголем број на деца, но и уметници, политичари, спортисти и други јавни личности да застанат на страната на децата и да ги поддржат во нивните напори. Образованието, правната и медицинска помош и заштитата од сексуално, психичко и семено насилство да бидат достапни за секое дете.
Првата детска амбасада во светот, сиве овие 15 години, дава силна психосоцијална и едукативна поддршка на децата без родители. Четири младинки до својата 26-та година ке живеат во овој стан, целосно опремен од страна на Меѓаши. Алармантно зголемениот број на повици на SOS телефонот на детската амбасада зборува дека на овие простори насилството врз децата го има во огромна мера. Случаите како претепаното 3-годишно дете од Чичино село, кое ќе остане со трајни последици, дадоа уште посилен поттик да се стартува со кампањата «Стоп на насилството врз децата» со слоганот «Дали денес го гушнавте вашето дете?». Во Македонија, околу 200.000 возрастни немаат завршено основно училиште, а над 18.000 деца во моментов се исклучени од образовниот систем. Затоа, Меѓаши во својата најнова кампања безусловно побара «Придружете се! Право на образование сега!» И се придружија и највисоките институции во државата, кои се обврзаа дека решително ќе се залагаат образованието да биде достапно за секое дете. Нам во Космофон ни причинува огромно задоволство што оваа 2007 година сме бизнис партнери на една ваква организација како што е првата детска амбасада Меѓаши. Се надеваме дека заеднички ќе оствариме многу активности кои пред се ќе бидат од корист за децата, за нашата иднина, значи. Тоа веќе го почнавме еве со денешната кампања за вклучување на децата на образование. Ние ќе се вклучуваме и во различните кампањи за против насилство против децата, во различните кампањи кои ова амбасада ќе го организира и се надеваме на тој начин дека како општествено одговорна компанија ќе го дадеме својот придонес во развојот на децата, нивно интегрирање во општеството и развојот на општеството во целост. Некои бројки говорат сами за себе. За овие 15 години регистрирани се над 16.000 повици на SOS телефонот. Над 1.000 волонтери земале учество во активностите. Истите одработиле над 500.000 работни часа. Нивната работа пресметена во пари е над 1.000.000 евра. Поделени се преку 100 тони хуманитарна помош. Повеќе од 1100 надписи за активностите на амбасадата излезени се во печат. Над 1500 деца ги посетувале бесплатните детски работилници, а повеќе од 500 деца биле опфатени во летните кампови. За овие 15 години поминавме низ многу тешкоти и препреки, предвидливи и непредвидливи ситуации. Размислував и да се откажам, дека не вреди да се посетиш во нешто за што секогаш не добиваш признание и потврда. Но оние на кои им помогнавме и оние кои не окружуваат дека работевме, не охрабруваат да истраеме. Сега знам дека упорноста и посветеноста за оно за што се залагавме сите овие години вредеше. И можам да кажам
и да не постоевме, требаше да не измислиме. А кога веќе работиме, постигнуваме резултати. Граѓаните не препознаваат, ја потврдуваат нашата работа, треба да продолжиме. По 100 години нема да биде важно колкава беше мојата сметка во банка, каква беше куќата во која што живеев, или каков автомобил возев, но светот ќе биде поинаков, зашто јас бев значаен во животот на едно дете.